Компаниите собственици на коцкарници мирисаат профит и гледаат иднина на својот бизнис во штип. За кратко време, во градот на текстилот, политиката и образованието, инвеститорите во Поган ќе ја пуштат 13-тата поред коцкарница. Да, Штип полека го добива и епитетот коцкарски град, бидејќи според бројот на жители, тој надминува многу процеси. Дали граѓаните мислат идентично и дали гледаат што се случува околу нив? Да. Каде во? Па, има во центарот на градот, Трговски, Усенјак. Сега што беше едно време, беа билиарди почнаа, продавници почнаа. Сега најголемата математика најдолу коцкарниците. Има ги многу. Многу ги има и непотребно е тоа. Погледни тука колку се нас 200 метри имаш 5-6 коцкарници. Статистички, Штип во моментов има едвам своји 50 000 жители. Но режисерите на коцкарската надеж и очај, оваа бројка не ги задоведува. Еве зошто. Овде и милјадници студенти од други места кои освен на предавања одат и во куќите на среќата. Овде се секогаш желните за среќа турски студенти, бизнисмени од целиот регион кои анонимно губат и добиваат милионски суми, а овде се и лојалните штипски коцкари. Објаснуваат вработени. Големиот број коцкарници во живот ги држат и големиот број продавници за пари. Но и во екстра профит ги туркаат лихварите кои во три смени работат пред коцкарниците. На овој начин, Штип во последните 20 години создаде своја коцкарска традиција, која има светла иднина, еднаква на она која секоја вечер привлекува стотици коцкари, нудејќи им надеж, но и очај. Во меѓувреме, граѓаните со ваков предлог за лоцирање на коцкарниците во градот. Тоа треба да биде, по моје мислење, која што мислам, тоа треба да биде како индустријската зона горе што е таму отвори. Што сакаш, дали казира, дали коцкарници, кој сака да се коцка, нека иде таму, нека се коцка.